медиумите. Денеска сме овдека на падините на нашето Водно со цел да градот Скопје демонстрира дел од ново набавената опрема која што ја користат единиците на бригадата за противпожарна заштита и одговорните од паркови и зеленило за одржување на Водно, а која што опрема всушност е таква да го спречи или да ја покаже ефикасноста на гасењето на евентуални шумски пожари. Дел од оваа опрема противпожарната бригада Скопје користеше и при интервенциите што ги имавме ширум државата во екот на големите шумски пожари и токму ефикасноста која можевте да видите придонесе и работата на противпожарната бригада да дел од тие шумски пожари не се рашират. Градот Скопје има набавено посебна опрема, лична опрема за пожарникарите, за гасење на шумски пожари и посебни четирицикли кои што ги користиме овдека на Водно за движење и на вработените од паркови зеленило, меѓутоа и за противпожарната бригада. Новина денеска која што станува составен дел од противпожарната бригада, која што е развиена во соработка со Фондот за иновации во производство на ВТ Продакшн фирмата е адитивот кој што можевте да го видите, кој што адитив всушност не само што го гасне пожарот, туку и го спречува неговото ширење на начин што околу вегетацијата која што е зафатена со пожар, со прскање на таа вегетација се задржува влагата и се активира адитивот кој што го спречува ширењето на пожарот. Ова е многу неопходна опрема, особено за така наречената ниска вегетација која што изобилува на нашата планина Водно и е всушност официјално и дел од опремата на противпожарната бригада во Скопје. Благодарност до вработените во паркови зеленило, до противпожарната бригада, благодарност до ВТ Продакшн фирмата која што го произведе овој адитив. Од денеска Водно е за сериозна нијанса побезбедно во смисол на ниската вегетација и апелирам всушност и до граѓаните, баш затоа што видовте и колку лесно се разгоруваат пожарите во вакви услови кои што ги имаме, да се придржуваат сѐ уште кон забраната по движење по планините и да внимаваме заедно на најголемото богатство кое што го имаме овдека, а тоа се планината Водно и падините на Матка, кои што гледате веќе сме и опремени многу, многу сериозно и квалитетно да ги заштитиме од пожар. Благодарам.